Академијата на најдобриот македонски фудбалер Горан Пандев и ФКО Согово склучија договор за соработка. Документот е потпишен од страна на тим менаџерот на Кочанчани Крсте Крстев и координаторот на Академијата Пандев Југослав Тренчовски. Оваа соработка на младите фудбалери на Осогово ќе им овозможи учество на меѓународни турнири во Европа. Следниот чекор на фудбалскиот клуб Осогово е формирање на младинска фудбалска школа, поради што денес во 17 часот на градскиот стадион Никола Матов започне уписот на членови на возраст од 6 до 16 години. Со сигурна игра во сите 90 минути девојчињата на Кочани на едно коло пред дербито на првенството успеаа да го совладаат тимот на Борец во Велес со резултат 6:2. Головите за кочанскиот прволигаш ги постигнаа Салихи 3, Георгиева Марковска и Милевска по 1. Инаку во сабота на стадионот Никола Мантов се игра дербито на првенството во женската фудбалска конкуренција, во која домакинот Кочани го пречекува местниот ривал Младост Идина од Оризари. Екипата на КМФ Кочани во првото коло од доигрувањето го растури лидерот на табелата во футсал на негов терен со резултат 7:2, 3:1 на полувреме, дека кочанчани им одржаа час по футсал на домакините, сведочи аплаузот, кој што го добија на крајот од надпреварот од објективните домашни навивачи. Оваа победа на кочанчани им дава реални шанси во понатамошните надпревари од доигрувањето во футсал првенството.